Грција да го признае македонското малцинство и неговите права на здружување и слободата на изразување, а грчките власти да спроведат процес на помирување со етничките македонци, протирани по граѓанската војна. Ова се препораките на Европската комисија против расизам и нетолеранција во извештајот за Грција што е објавен денеска. Во него од грчките власти се бара да ги испитаат внимателно сите обвинувања за дискриминација против македонците. Во комисијата се незадоволни за тоа што уште не се спроведуваат поранешни препораки, па така уште не е регистрирана организацијата Дом на македонската култура. Во овој извештај на ЕКРИ за прв пат се користи македонска заедница и малцинство, а за прв пат се бара и грчката држава да престане со дискриминаторската политика на враќање на одземениот имот само на етничките грци кои избегале по граѓанската војна, туку тоа да го стори и за македонците. ЕКРИ строго им препорачува на грчките власти да почнат диалог со представниците на македонците за да ги решат тензиите. Павле Воскопулос од Виножито, кој во мај во Атина имал средба со представниците на Европската комисија, е задоволен од овој извештај. Чисто и јасно се дефинира македонската заедница како таква, без придавки, без додавки, без никакви други предефинирања околу македонското малцинство во Грција. А друго можеме да кажеме дека се надевам и во пошироко во грчките масмедиуми, ќе се информира и грчката јавност да биде еден почеток за реформа и во самата држава Грција, членка на Советот на Европа. Во извештајот на Европската комисија против расизам и нетолеранција се критикуваат грчките власти и заради непризнавањето на турското малцинство и дискриминација на ромите. Весникот Елефтеро Типија извештајот го нарече шокантен.